Добар ден, почитувани гледачи, вие го следите новото издание на емисијата Очи во очи на телевизија 24 со мене Афродита Рамос, а денеска зборуваме, дискутираме на тема како се прехранува едно просечно македонско семејство во овие кризни моменти со вакви цени какви што ни се моментално за основните намирници. Знаеме колку изнесува минималната синдикална кошница за четиричлено семејство, околу 1000 евра, колку од нив ни одат за храна, за основната потреба, за храна за нас и за нашето семејство, колку со оваа тенденција на цени што дивеат, се менуваат нашите секојдневни прехранбени навики, ако може така да се наречат. Домашното земјоделско производство ние со тенденција на уништување. Ова го велат не само земјоделците, туку и експертите, и дури експертите од Светската банка, кои минатата недела го презентира својот извештај за економскиот раст на државите од Западен Балкан, ни забележа дека при компаративна предност за производство на храна не само доволно за задоволување на потребите на нашиот домашен пазар, туку и за извоз, ние всушност сме зависни од увоз на храна. Земјоделството ни е ниско профитно, нема интерес, а ниту луѓе се чини да се занимаваат со земјоделие, но сепак имаме стратегии и програми за поддршка на аграрот. Дали се тие целосно промашени, доколку земјоделството ни е пред уништување, а цените за основните намирници кои ни се традиционално дел од нашата трпеза, како домати и пиперки, достигнаа цени кои ги прават луксус за просечниот македонски потрошувач. Како политичките одлуки влијаја на овој традиционален економски македонски сектор, па сега тоа што го имаме достапно од храна за нас и нашите семејства, е всушност увезено од соседните земји, тука се Албанија, Грција, Турција, и секако дека има проверки пред тие да влезат на нашиот пазар, но секако, доколку нешто не е наше домашно, колку може да сме на 100% уверени во квалитетот на тоа што го јадеме. Што е со цените периодов, дали во овие критични моменти некој го штити македонскиот потрошувач, а и какви може да се мерките за заштита кога се е увозно, што нели и ја диктира цената? Дали веќе може би барате алтернативни намирници и ги преиспитувате вашите прехранбени навики? И еве како се прехранува едно просечно македонско семејство во време кога и основата на секоја трпеза низ државата всушност е станата луксус. Ова е нашата денешна тема. Се надевам дека веќе го имаме и првиот гледач на линија за да ја отпочнеме нашата денешна дискусија. Добар ден. Добар ден, Афродита. Повелете, во програма сте. Па вака, Афродита. Многу тешко. И све потешко и потешко. От кога постојат партиите, от кога се самостаритне, овој тренд на народот все потешко и потешко доаѓа до пари и до основните цени на намирници. Ја сега на оваа емисија зборам 10 од кога постои. И еден сум од иницијаторите да се формира. Па вака, ова, сега, знаеш, треба да си глуп и прост да не сватиш. Дека партиите ова го направи. Овие наши три партии, ВМРО, СДС и ДУИ, што треба сега да ги гласаме, да ги гласаме. Народов, дали е демагог, дали е неписмен, дали е, не знам што му е, како да го наречам, чискоќи на гласање. А зашто чискоќи на гласање? Кого да гласа? Демагогија е некој да ти збори локративно, без принципи, да дојде некако до власт, со лаги, со полувистини да дојде до власт. Тоа овако објективен и реален човек го гледа и го осеќа. Го осеќа највише е по овакво, по куповната моќ.
ништо не може да купи. Сите пари отидоа во овие три партии. Се збогатија нивните. И лидери, и нивните членови, се збогатија и народов така го оставија на просијачки стап. И затоа, јас сум против овие три партии. И цел живот има да бидам против три партии. Што поврго се тргнат, по-добро за Македонија. И не сакам да има избори. Не сакам да има избори, сакам од страна некој да дојде. Благодарам за вашето јавување. Дека со години наназад нешто или многу нешта катастрофално тргнале не по правилниот пат, секако кажува и фактот дека од земја која што го прехранувала целиот регион, сега сме стигнати до тоа и домати и пиперки да ни се луксус. Добар ден за наредниот гледач. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Ова за да се ослика каква е ситуацијата и живеачката, ќе кажам за мене, не осеќам ни во цени, ни во нас и живеам нормално. Нормално сум работил, сум заработил и уште работам. И не чувствувам, не ми интересира цените. Имам оно колку што сакам, си живеам нормално. Е сега, за да разберам како живеат другите, треба да поедам да ги прашам, да им влезам, да не речам дома како живеете, колку прибања имате, што работите овона. Тоа државата го ничко са наопаку. Земјоделието го заклучи. Не се вработува ништо. Ако сакаше државата да им помогне и на тие индивидуално што се занимат со земјоделие, на некој начин да им помогне да се крени државата, државата не сака тоа да го прави, државата само тендерчиња лупа, буџетот кредити и се растурат со парите, увоз нешто носат роба скапана и луѓето цените високи. Гледате што зборуваат са 1000 динари месо јагнечко. Ми 2000 динари, ако сакам, ќе купам, пример. Ама не можеш да го купи. Тие не мислат за тоа. Тие мислат се како да дојдат на вас поново власа да ја заграбат и оние патиштава што ги прат по 10 години, уште 5 пати ќе земат тендери, ќе прават кредити, ќе земат, а нема се грабат. Како пруга на што се прави. Развој не се прави. Стопанството, народот не може да живее. Од тешко, потешко секој ден живее. Док не се донесат строги мерки, строги закони и нови затвори да се изградат, за да не може да бегаат од затвор. И тортура да се врши над затворениците да знаат и да пренесат дека луѓе не влагајте у затвор, за да не крадат, за да заспадат на патот. Иначе вака, паши бузлук, колку сакаде. Благодарам за вашето јавување. Продолжуваме веднаш со наредниот гледач доколку е на линија. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Сега вака, ова баба го униши скоро земјоделието. Значи, поспитно треба идусна влада, кога ќе доля се знае кој ќе добие, ВМРО ќе добие извоќе. А колку години наназад земјоделството е уништувано или само во овој период? Не само и претворно, за време на Водејец и на Грујски. Те Грујски со Скопје 2014, он го уништи скрос аграрот. Значи, еден олигарх од Кавале се јавува, кој се вика Светло Јанев, го уништи скрос лозарството. И тој треба да го стават на црната лица американците. Тој олигарх, и не сакам името да му го спомнам, Светло Јаневски се вика. Тој го уништи скрос лозарството во Кавале си, и по-широко. И земјоделието ова влада го уништи и предходната. Значи, ориз не плате, жито не платено, лозарството го уништија и гројзи нема. Ова година се обрава 20 милиона, ова година што иде, 10 милиона нема. Сето лозарство е трња никето. Значи, и сите ниде се по трња никето од производители на земјоделски производи, сега станавме увозно зависни. Значи, повторувам, значи, на црната листа треба да го постават оној олигарсот Цето Јаневски, па и овој Цето Јакимовски во Никотино даде изјава дека земјоделието треба да се предава. Па нека двоја тие Цето Јакимовски нека живее во Никотино, а не ќе ми праве згадики и алумина и што ти знам да. Најпрофитабилна организација е ова градежната мафија. Оне ќе ходи да им шо им шо прави згади, одма ќе го атам, да го се изпита потеклото на имотот
и да се донесе нов закон за потеклото на имуството. Ова го благодарам за вашето јавување. Шокантни и запрепастувачки факти дека околу 70.000 луѓе во Македонија имаат само 2-3 оброка неделно. Ова го вели Душко Христов од Банка за храна како гостин во нашето студио 10. Вистинска трагедија е дека најголем дел од оваа бројка се деца. 70.000 наши сограѓани преживуваат со исхраната, додека огромни количини храна на годишно ниво завршуваат на депонии, а можат да завршат на нечии трпези, вели Душко Христов. Ова не е расипана храна или храна што не е безбедна за јадење, па завршила во ѓубре. Ова е храна која што завршила токму таму поради нашиот однос и пристап кон храната. Мисијата на Банката за храна е, како што велат, нула глад, нула загуби во храна. Како општество апелираат тоа повеќе да го аплицираме, да го практикуваме. Дали може би токму сега во вакви моменти каде што храната е луксус, треба да размислуваме како постапуваме со неа? Дали може би размислуваме дека храната што се фрла, што ние фрламе, може да нахрани наши сограѓани? Околу 15.000 семејства би можеле да се нахранат со токму ваков тип на споделување на тоа што го имаме според Христов. Дали вие и вашето семејство размислувате како да го редуцирате количеството на храна која ќе ја фрлите? Дали сте поштедливи со храната во овој период кога цените се чини дека дивеат? Како ги планирате вашите оброци, купувањето на намирниците, бидејќи 70.000 наши сограѓани не можат да си дозволат да се прехрануваат нормално? Дали сте размислиле за споделување на тоа што не може да го искористите во домашните услови? Но еве веќе, кога зборуваме за тие домашни услови со овие цени за основни намирници, дали може би секој од нас треба веќе да размислува да има некоја, дури тоа да е на балкон, ако живеете во зграда, да има некоја мала градина, да има некоја домашно мало производство, колку тоа ни го овозможуваат овие услови, бидејќи еве се укажува на тоа дека треба да го преиспитаме нашиот однос према храната, како и вие тоа го правите, доколку сте засегнати од сегашните цени, бидејќи, како што напоменавме, се ни е увозно, па нашиот домашен пазар така и ја диктира цената на се она што порано нас ни било основа. Традиционален дел од нашата трпеза сега е луксус, па треба можеби да ги реформираме нашите прехранбени навики. Добар ден за наредниот гледач, доколку е на линија. Добар ден. Повелете, во програма сте. Да ги подсетам овие од над 60 години, дека во Југославија четиричлено семејство, а одеше и на одмор секоја година, и тоа најмалку еднаш на море, потоа имаше бесплатно школство, здравство и така натака, со една плата, пазите, работничка плата зборам. Имала луѓето и кири, и станови, и све плакела, и плюс има можеа да заштедат пари. Каде сме сега, да ги прашам? 1%, околу 20.000 имаме милионери, околу 10% имаме средна класа, тие што имат мал бизнес, доктори, лекари, овие инженери, што имат високи плати, над 1000-2000 евра, и другите 70% едва и преживуваат. Значи, едва и преживуваат. Рековте 70.000 малку оброци. А колку ги нема во статистика, да кажам? Другите 70% преживуваат, не може да си купат тоа што сакаат. Не може да јадат тоа што сакаат, јадат една манджа цела недела. Дали се разбираме? Лекот што беше? Сите хотели закон да се донесе после свадби, крстевки, не знам што, храната се донира. Сите супермаркети од Веро до Тинес и така натака, 7 дена пред истекот да се подели таа храна на сиромашните луѓе. Потоа земјоделието се заштити, да не се увезуваат производи од надвор,
гледаме каква штетна со пестициди храна имаше од Албанија и така натака и така натака. Сега да не шириме, немаме многу време. Значи има решение ако се сака, но вие апашиве, што треба да направи новата влада? Закон за потекло на имот, све да се конфискува украденото и да се отворат кинески фабрики, само така стандардот на граѓаните ќе порасне. Благодарам за вашето јавување, секако дека има решенија, има мерки кои што можат подитно да се донесат за да се помогне на нашите сограѓани. Сепак 70.000 не е мала бројка за нашата држава, секако од како што гледачот напомена колку од нив не се ни евидентирани на некаков начин, многу од нашите сограѓани моментално поминуваат низ кризни моменти бидејќи храна, цената за основните намирници е таква како што е, па затоа и прашуваме со нашата денешна емисија дали може би треба да преосмислиме како пристапуваме кон храната, дали може би сега е време за солидарност, време да воведеме некои работи што порано не сме ги воведувале. Еве гледачот напомена една ефективна мерка, сето тоа што останува од рестораните, од хотелите, да може да се подели на тие што им е потребно. Ова не е ништо на некој начин со предрасуди да се гледа на кон таков начин на исхрана, сепак како што веќе и самите граѓани кажуваат, ова се кризни моменти кога се работи за тоа дали ќе јадеме два или три оброка недневно, туку неделно. Мислам дека подитно е време да се донесат некои нови решенија, а тие ги имаме веќе на дофат. Еве како што гледачот кажа, тоа е веќе нешто што се дискутира во нашето општество, но до каде е имплементирањето на таков вид на мерки. Добар ден за наредниот гледач, доколку е на линија. Добар ден, ве поздравувам. Поздрав и до вас, повелете. Сега ќе говорам малку двосмислено на некои од луѓето што не им јасно во Македонија. Али оно е реалното, што треба да се слушне. Се ги продадува нивите имањето во село, дојдува во град да живеат. Како прво, секој градоначалник не требаше да ѝ даде жителство. Требаше да ги вратат пак во село. А не, сега бараме ефтино јадење и увезуваме. Треба да ни е јасно. Додека другите градат згради и по 1500 евро квадрат бараат, овие продаваат се имање и доаѓат во градот и му го взимаат местото на граѓанинот. Тој останува без работа, ја напушта земјата, додека овие од село се вклопува на неговото место. Ете, тука нема систем. Второ, сакам да напоменам. Хотелите не фрлаат, можам да кажам дека тоа јадење ни кучињата не го јадат, а не па граѓанинот го јаде. Трето, за време на Југославија се патуваше со еден пасош, цела фамилија се на еден пасош, да го подсетам претходниот гледач. Не бараат субвенции, трактори и ред други работи, дали со магарење, со волов или тие сами со коњи ќе орат, земјоделието цутеше. Овие сега многу модерни земјоделци бараат све од државата, државата ја е крива и продаваат имање, не се како претходните предци што ги имале тие, и све е тешко. И сака да се асоциират во некое си општество. Немаме систем, толку имам да кажам и затоа ќе страдаме како држава и како општество. Ви благодарам многу, пријатно ве поздравувам. Благодарам и на вас за вашето јавување. Поздрав и до вас. Сепак, како може некој насила да ве задржи на некое место, зборуваме за мерки кои би ги пружила државата на сите оние кои што би биле заинтересирани да се занимаваат со земјоделие. Еве, милионски субвенции за поддршка на земјоделието, а дури 80% од суровините за производство на храна ни се од увоз. Со скоро се увозно, не можеме да очекуваме ниски цени за прехранбени производи. Сите знаеме зошто, тука постојат тие работи што не би ги имале доколку би имале домашно производство.
производство, царини, увозни такси и така натаму. Горан Георгиевски, председател на Агрокомората при ССК, вели во изминативе десетина години државата ги демотивираше земјоделците, затоа имаме вакви фрапантни бројки за увоз на храна и високи цени на овошје и зеленчук. Излегува дека парите се фрлени во ветер, а Македонија никогаш го хранеше регионот. Според него, упорно се избегнува фактот што земјоделството ни е ниско продуктивно, па мора да се најде начин субвенционирањето да заврши кај производителите. Каде завршуваше субвенционирањето досега, какво субвенционирање ни треба или каков систем ни треба за милионски суми дадени за поддршка на аграрот и развој на аграрните политики? Испаѓа дека се буквално фрлени во ветер со вакви бројки, 80% дека се ни е увозно и затоа се нормално да ни е скапо. Што се случувало досега со аграрот? Има ли некој начин да се измени ситуацијата сега, особено слушајќи ги препораките на експертите од Светската банка, колку тоа нас би ни помогнало, а и не мора да се од Светската банка, мислам дека и било кој земјоделец да го прашате, ќе ви окаже токму истото. Добар ден за наредниот гледач. Ало, добар. Повелете. Мора да се земјоделците, обшто и за сите области. Се пропадната. Се на нула. Само метуват. Програма на памет, а не изпълнуват нищо. Се на памет. Дадем конкретно за земеделците. Метува е зелена нафта. Укачи нема зелена нафта. Качи го горива. Гюбрите три пъти двоите. Качи ги апаратите. Пръскаите. Значи, се повеќе на семејата, серди, како ќе обстане земеделец, изоснема. Само на памет митува се за живот и дека нешто работа, се грижа за земеделците, се грижа за здравството, за и за образование, за ништо не се грижат луѓето. Ова влада не е легитимна, само за лично богатење. Лично. Колку европски пари унесеа, колку кредити задолжија државата, колку цените ги уведеа скапијата и сега по избори, дупло пак е поскапа цена, за само за буџета на народ. Ова е најнеспособна влада за сега што е било. Само трагови за државата и увоз и да може да ја продадат, да не може никој да дојде на власт да не ги гони. Тоа е целта. Ништо друго. Тоа е програмата на памет. Знае дека за да се нешто направи, треба пари со лоши. Треба да се даде исто, али треба за ни да нема. Ке нема да остане за ни. Гласачи, како поддржувачи, како и суди, сите се подмитени. Ето и сега црна кампања се воде, ако ви това на народно се живот, ништо не исполнени. Вер, сам. Благодарам за вашето јавување. Дали може би го имаме веќе наредниот гледач на линија? Добар ден. Добар ден го имате. Повелете во програма сте. Благодарам. Како се храни едно просто македонско семејство со овие цени за основни намирници? Луѓе во кажуваат по нешто, кој како знае и како може, меѓутоа лошо е кога и луѓе во кажуваат наопаку и невредно, а лошо и кога водителите на емисиите половина од време се го трошат за самонастапување. Треба да се остапи времето за слушателите, ако сакаме нешто да се промени, да се смени, да кажат слушателите. Иначе знаеме дека водителите можат да кажат се и се што време да се очи джабе. Сам се праша, сам се одговара. А вака сега да кажам и за ова, за храната. Храната не 80%, веќе 90% се увезува. Меѓутоа, кога се жнееше оризот, некој дозволи да се увезе 100 тони бел ориз. Кога се берат доматите, партижаните, некој дозволува увоз на 100 тони партижани, краставици, пиперки, било што. А кој увезува? Знаете народ кој увезува? И кој дозволува да се увезе? Кој е министерство? На какви луѓе се дозволува тоа? Како се сбогатуваат луѓето? И ако сакаме тоа да се спречи, дали требаше од овие две македонски партии, што се кажуваат опозиција и позиција, ако се некоја позиција, да го спречат тоа во шотило.
да повикат народу, што некој велеше да се дигнат. Треба некој да го повика народу. Кој го повика во овие 7 години народу? Никој. Срамата ова се работи со народот и државата. Овие што се уметна у собрани у владу министерства, се дигнаа плати невидени, народу нека страда, нека опка се увезува и што треба и што не треба, земјоделец ќе произведе, не може да продаде, ќе произведе, не може да продаде, до година не мисли ни да сее, ни да сади, ни да жнее. Ајде времето отиде да зави жиди. Благодарам за вашето јавување. Ние ќе продолжиме нашата дискусија после рекламите. Се враќаме наскоро. Проложуваме со нашата дискусија како се прехранува едно просечно македонско семејство со овие цени во овие се чини кризни моменти за нашето земјоделие, за нашиот домашен пазар. Се ние увозно, цените ги знаеме какви се, па и не само како се прехранува едно семејство, туку како и се менуваат нашите прехранбени навики, се она што сме навикнати да го гледаме на нашата трпеза, дали се уште го имаме. Сања Маджаревик Шустер, виш економист во Светската банка, која што присуствуваше на промовирањето на извештајот за економскиот раст на земјите од Западен Балкан, ни укажа дека сега ни е времето за повторно заживување на земјоделието, кога се намалени цените на нафтата и на храната, таа вели. Она што се случува тука е дека многу се подпирате на земјоделството како извор на раст и вработување, а сепак сте доста голем увозник, особено на зеленчук, иако предходно сте биле извозници. Ако се навратиме на структурните причини, треба да се прашаме зошто се подпирате на увоз на храна кога имате компаративна предност. Значи, треба да се види што може да се направи земјоделството да биде поголем придонесувач, попродуктивен извезувач и да се намалат на тој начин цените наместо храната да се извезува, ни рече Шустер. Какви аграрни политики ни се потребни токму сега? Дали може би ги имаме, бидејќи знаеме колку програми, фондови и слично имаме за подршка на аграрот, но еве како што велат експертите, многу од тоа се пари или финансии фрлени на ветер. Подршка на домашното земјоделство, тоа е нешто што го слушаме со години наназад, создавање одржливи стратегии кои ќе го заштитат и ќе го промовираат локалното производство, ќе обезбедат сигурност на храната, но и ќе го зачуваат нашето културно наследство, бидејќи сепак земјоделието е наше нешто традиционално. Едноставно прашано од виш економист на Светската банка да видите што треба да се направи за вашето земјоделство. Навистина едноставно прашање дали некој од нашите политичари го има одговорот, но секако дека обичните земјоделци би го имале одговорот доколку директно некој ги праша, доколку тие учествуваат во креирањето на нашите аграрни политики, па еве и тоа прашање упатено кон сите нас, кон целата држава, што треба да направите за земјоделството од корен да ви се промени, како функционира, го прашуваме и ние во нашата денешна емисија. Добар ден за наредниот гледач, доколку е на линија. Добар ден, Афродита, поздрав до телевизија П4. Благодарам, поздрав и до вас. Јас потектувам од печалварска фамилија. И на времето во комунистичка Југославија имавме доста многу земјиште. И во градска средина, и во рурална средина. Меѓутоа, тогаш таков беше системот. Нели, кој имал повеќе да му се земи, нас ни зедоа се. И од, да речам, селско стопанство, селска фамилија, не преселија во град. Нели, таков беше трендот. И тоа земјиште потоа побаравме да го вратиме, меѓутоа немавме што да подмачкаме и да изигра во правните лавиринти. Сега си го имат приватници, земјопоседници, приватни фирми тоа земјиште, така да ние се уште си сме градски. Иако јас пробав да работам земјоделие, меѓутоа имав чичко од Северната партија и тој ме учеше, синко, учи да не работиш. И еве, чат пат работиме, нешто во приватен сектор, колку што можеме. Меѓутоа, пари за храна не стигат.
Меѓутоа и тоа е добро, затоа што се храниме здраво. Не одиме многу во маркети, еве собираме печурки, коприви, зелје, штавје, полжави. Па немаме ни шекер, ни холестерол. Благодарение на мудрото северно раководство, многу здраво се храниме. Избегнуваме маркетите колку што можеме, кога ќе поминеме покрај излозите се крстиме кога ќе ги видиме цените. Ете, станавме и побожни. Али мислам дека нашата северна пустина е во добар правец. Ете, во времето на режимот увезувавме пола милиарда евра храна, за да сега годишно увезуваме 1 милиарда храна за увоз на храна. И мислам дека тоа ќе напредува, па Боже здраве, ако останат на власт, ќе увезуваме и за 2 милиарди евра годишно храна. Благодарам вас, родителство. Благодарам и на вас за вашето јавување, за тоа што споделивте лично искуство. Затоа прашуваме дали е цела вистина и дали е одговорно да се каже дека земјоделството кај нас е уништено преку ног или се работи за децении наназад системско уништување на нешто што е наше традиционално. И еве како што на сите ни е познато, сепак земјоделството е тежок физички труд. Не многу од младите би сакале да се занимаваат со земјоделие, но секако доколку тоа е профитно, доколку носи екзистенција за цело семејство, зошто не би сакале да се занимаваат со тоа, особено кога гледаме отприлика во какви сектори многу од нашите млади селеници во други земјоделски држави, како на пример Италија, работат. Таму на пример многу од нас не би имале против да работиме во аграрниот сектор, па што на нас тука ни е потребно, освен тоа да е попрофитабилно, да се занимаваме со земјоделие, бидејќи во секој извеште, дали е тоа на Светската банка, дали е на било која друга меѓународна организација, се вели дека ги имаме ни од најповолните, најпогодните услови во Европа за тоа. Добар ден за наредниот гледач. Ало, дали ме слушате? Да, ве слушам, повелете. А чекайте сега лака мене, док се ме сели, аз не подувам. Ако можете, малку погласно се извинувам. А колкото е, толков ми е гласот. Лака, значи, не знам каква врска има, ова што го коментирате вие земјоделие и просечно семејство како се храни. Значи, некој ако ви се јави и ја промаши темата, вие го прекинувате, вие цело време коментирате... А што се храни едно семејство, ако не со тоа, со намирници и храна? Од каде нас ни доаѓаат храната и намирниците со вакви цени? Чекайте, вие... Така е малку споена темата, сепак ние веќе 30 и нешто минути зборуваме за тоа како се поклопени работите, доколку не сте не следеле од почетокот, не знам како да ви помогнам. Јас ве следам од почеток, меѓутоа вие не ги разбирате работите. Еве, повелете, објаснете ги вие на мене и на нашите гледачи. Тропате глупости цело време. Можеме да го исклучиме гледачот. Да, режи, ако може веднаш да го исклучиме гледачот. Мене ми е жал што и за вакви теми имаме еве гледачи од ваков тип. Се чини дека не сте се јавили да кажете нешто корисно. Ние зборувавме за такви запрепастувачки факти како 70.000 наши сограѓани живеат со 2-3 оброка неделно. Ако и после такви податоци ви имате потреба да се јавите и да го кажете, еве ова што го кажавте без никаква основа, што да ви кажам друго, освен малку да го вклучите мозокот и начинот на кој што размислувате, па да ги поврзете работите како со едно со друго е поврзано, доколку не разбирате, или пак следете не од почеток и сите гледачи кои што се јавија до сега, па ќе ви стане јасно како е поврзано земјоделството, цените на храната, на основните намирници и како се прехранува едно просечно македонско семејство. Добар ден за наредниот гледач, доколку е на линија. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до вашата емисија. Ви благодарам. Поздрав и до вас. Накратко само за гледачот, не овој, тој другиот, бидејќи употреби лаги, а овие сте телевизија, значи тука не смеја да се употребуваат лаги. Ова темата е поставена да се кажува вистината. Гледачот значи, со своето лично искуство, ако ми се да, баш за него. Бидејќи се е лага, ако не е лага, нека донеси со имотни листови и се она што има на негова трансакција, па да се уверите, значи, со се дека се служи со невистини. Толку околу тоа. А околу просечното македонско семејство може да се збора до утре.
Али е невистината дека македонското просечно семејство секогаш било испод просекот во секоја смисла. Во секоја смисла секаде. Ете, имате и вие прашувано преку вашите новинари, лично граѓани, како се издагува месечно. Значи не може то во ова ситуација да се снајде никако, али вие како телевизија, како новинари, како рекла сила во државата, како посебна власт, можете нешто да направите преку власта, преку политичарите, да издействувате малку од малку колку што можете вие. Да вие со вашето, мислам, и вие сте за тоа платени да допринесете за македонскиот граѓанин малку од малку да се чувствува подобро преку притисок преку политичарите. Благодарам ви. Благодарам и на вас за вашето јавување. Не можам да зборувам за другите медиуми. Ние од Телевизија 24 правиме се што можеме со за вашиот коментар кон гледачот. Ние не можеме да знаеме дали нечие лично искуство е 100% вистина или има нешто лага во тоа. Сепак, секој од гледачите се споделува нешто свое, свој став, свој мислење, па и некое свое лично искуство. Нема некоја метода ниту кај нас, ниту во светот каде што постојат вакви емисии преку кои што може да се провери до секој најмал детал тоа што го споделуваат гледачите. Законот за нефер трговски практики, сите го очекуваме желно, се уште не е стапен во сила, бизнисите, коморите, со различна идеја од таа на Министерството што треба да се, што треба да се содржи на каков начин во тој правилник, дали овој закон конечно ќе ги обузди цените кои ни дивеат, знаеме дека и на тие основни работи, како овошје, зеленчук, млечни производи, тие би требало да влезат во правилникот. Производите со 5 и 10% ДДВ, но и домашните традиционални продукти, како вино и ракија, да бидат со ограничена профитна маржа. Ова е предлогот од Сојузот на стопански комори. Од Стопанската комора, пак нивните колеги, сметаат дека со ограничена маржа треба да бидат само производите со 5% ДДВ. Од Комората на Северозападна Македонија пак велат дека во иднина не треба да се замрзнуваат цените, принцип што е спротивен на слободниот пазар на понудата и на побарувачката. И од Светската банка ни рекоа дека замрзнувањето на цените не е мерка која што може да ни користи на долг рок, но еве прашање доколку веќе нели не е потребно тоа замрзнување на цените бидејќи го имаме законот за нефер трговски практики, но и тој уште не е стапен во сила, како да се заштити македонскиот потрошувач од енормно високи цени за храна. Добар ден за наредниот гледач доколку ни е на линија. Добар ден. Повелете во програма сте. Пред се од нашите нечистоти истрадаме, па после од туѓите. 30-тите години, се што беше убаво Македонија, растуривавме, растуриваме. Се додека не прогледаме и својата нечистотија не ја гледаме, нечистотијата не ќе можеме да исчистиме. Тука е фалинката на демек свесното битие човек. Каква е таа свесност, ако за убо не знаеме? Зар никогаш здраво обшество че неаме? Зар никогаш животот не ќе го живееме кој преку надпревар на вредности, човечности? Каква нискост? Во убо подневи од Господа за живење, лошо живееме. Ех, да бевне арни, луѓе да бевне, рајот ќе го имаме. Благодарам. Благодарам и на вас за вашето јавување, бидејќи имаме уште малку време. Дали можеме веднаш да го вклучиме наредниот гледач? Ало? Да, повелете, во програма сте. Добар ден, Афродита, поздрав од Кучево, редовен гледач. Поздрав и до вас. Благодарам. Мислам, жаве се судите, можам да кажам и тоа, на некој да му објасните, ако не е доволно писан тема, да е многу јасно. Мисля се дева да прави мисли и да одговара према темата.
a ne da se nečešni zborovi navredni bio to. Ja ću kažem moja to mislije. U odnos na vašu ta tema, znači kako prošetata makedonsko srnjstvo s ovi jeceni za osnovni namirnici mogla povine životnosti. Kako prvo, sve to kako će se snajde. Kako je red, mi znam primjer, evo ja ću kažem u moj kraj, teški od kraj, u koji mi je to beja sitne skoro izvorani. Mi je to živeo ja postavljeno. Sega se zaposlija po 20 na работа, po 22.000 i plata, 40.000 i работа je nikad ne sada. Evo sega žive ne kako što žive, nego pobedno malte. Ta je realnost i ta je visina. Jedno. Toro, gledam se kod jedno, tu kad sam na to pat. Znači, kako hotelive, imam da hoteli i kideski, i vatni i takvi. Mesto su rezervacije predozve da varame, da svi na time varame. Pojedo kafe, mi na čorba. Restoranci te vrema polni. Došto se polni? Nije to nema pari. Znači, ti što nema pari, ne sveka da rabota, to je kada zravata. Socijalna pomoć, ako pojede neko da ne sa zemlje će zemlje, i da opovine mesto. Znači, ima i poštiromaški što vrlat, ima i stredno, a ima se i što uživa. I svi će to ogrodani. Posebno, pretoristite. Znači, da neko ventira. Ti znači kako ti je sakat. Ali ako sakat neko je da raboti, da danas je 2013 majstori, ne se malo se da zemeš ti 30 denari, znači živeš kod sam, a za žal niko je saka da raboti i ja svišam da ka toko vrli bez da neko znaš tako i tako kazivo, to je normalno. Да, за жал, заврши времето. Ви благодарам за вашето јавување. Дали може би имаме уште малку време за нареден гледач? Доколку ни е на линија, добар ден. Да. Повелете, во програма сте. Афродита, ајде малце ведрина. Како се храни еднопросечно македонско семејство? Ево, јас ќе ти кажам. Почнувајќи од себе. Јадиш само паштети, пиеш само вода и јадиш само лек. Тоа дека ги платиш сметките, тоа ти останува да јадиш. Меѓутоа, една друга работа ми е интересантна. Гледај сега што кажува предходниот гледач. Веди, што ми имаш 20 запослени, не ти е проблем с капотијата, тој зема пенсија, лично го познавам и јас сум од Кичево. Зато така зборува. Нечам јас, знам дека ќе ме прекидите, нема да вредјам. Па тоа е двата сина со Шарената револуција си ги запасле во Елем и сега така ќе зборува и ќе брави нешто што е... Добро, ни тоа не може да го потврдиме така што добро, не е продуктивно да го користиме во дискусија. Јас само ви кажувам. Е тој за него затоа така се живе, а за мене знам како живе. Кажав, со леп, паштета и вода. А тој што мисли дека така се обстарува во живото, нека си мисли дека е добро. Е, ама ова е иден премиер од Кичево, ќе ли биде. Тој се знае на секоја телевизија. Ве поздравувам. Поздрав и до вас. Ви благодарам за вашето јавување. Не знам што дополнително да искоментирам, освен дека така нели, не се живе на секој, тоа му е јасно. Дополнително нешто еве од тоа што веќе го кажа гледачите, сепак оваа тема не само за земјоделието, туку и како преживува или живе еден просечен македонски граѓан и неговото семејство, секако ни се болни. Не би знаела што повеќе да додадам, освен доколку имаме време за уште еден гледач, веднаш да го вклучиме во програма. Ало, добро ден. Ве слушам. Секој ден се ни тераснат. Секој ден. Се згонива. Го пуно збуќето народ. Вера се. А ви тува живот. А плати никош не се покачи. Ни ни синдикалци, ни на пензионери, ни образование, ни на здравство, ни на судство. Не никош. Кали ги трошат тие милиарди пари и шо е задржува държава. Само за ни. Само за ни си трошат заглашане за промене име на јазик и се. Дори сега во кампања, закон ќе извишлија за ЕФ, тоа го знаеме, гледаме на телевизија јавно, закон ќе за кампања на секој пратеник, 120 пратеника по 15.000 евра. 15.000 евра. Во мрсот, кажавите, тие са народни пари, вика, не сме да ги трошиме. А кој ги качува? Се качува плату кога на власт, таа е виновна.
трошат неизузетно ненародни пари. Цикрина трошија пари 700.000, тенгери разни, криминали, невидени. Усто е подмитен. Мислам, судството не е сменято. Сад пробим судството независно, ке се гонат. Судството да понарабува опозицијата, не го припана независно судство. Побара влада да формира, не е припатна. Побара и вумано исто да има бездуја влада, не е припатна. Една изборна единица не е припанена. Не може да крадат да лаже. Таква е ова вестечка влада, премиер вестечки наметнат, без избори премиер. Вика пензите и вика чуваме, вика 6% секој ден, ги изголемиме на 12. Е, биле, значи, добре, цените биле реални, пензите биле реални и дури кажа да не јадеме, вика министерот дури. Луксузни е работа да се јаде витамини, витамини да не се трошат пари. Да ни парите да има градите. Значи, не е народна влада ова. Што поскрзи за мене? Благодарам за вашето јавување, доколку зборуваме за успешни, унаводници, аграрни политики. Интересно е дека деновиве во Македонија ќе ни дојде украинска делегација, која што би требала нешто од нас да научи како ние ги усогласуваме нашите земјоделски политики со тие на Европската Унија, како ги усогласуваме нашиот земјоделски сектор со тој на Европската Унија, со нивното законодавство, како ги користиме ние средствата од ИПАРТ програмите. Најверојатно сме доста успешни, штом Украина како земја извозник, едно од најголемите во светот на земјоделски производи, доаѓа од нас да учи од земја увозник. Но еве можеби ќе можеме со нив да споделиме некои минати искуства кога ние сме биле извозници и сме го прехранувале целиот регион. Не би имала ништо дополнително да кажам за оваа тема, освен дека ќе ни биде присутна и во наредните изданија. Сепак, цените додека не се смират, додека не се најде начин како да се заштити македонскиот купувач, македонскиот потрошувач, како едно просечно македонско семејство да ги има основните намирници, ние секако ќе продолжиме со вакви теми. Затоа ви благодарам на сите оние кои што се вклучивте во нашата денешна јавна дискусија и на сите оние кои што не следе. Останете со програмата на телевизија 24 и секој добро.